Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски денес оствари средба со заменик помошникот државен секретар задолжен за прашања за Европа и Азија, Хоит Брајан Ји. Груевски посочи дека партијата е насочена и посветена кон изнаоѓање на решенија кои се во насока на почитување на волјата на граѓаните и во функција на надминување на актуелната политичка криза, како и креирање на услови за напредок. Соговорниците разговараа и за реформите за унапредување на состојбите во различни сфери кои се поврзани со интеграциските состојби. Груевски посочи дека приоритет се чекорите кои се поврзани со акцискиот план на ЕУ во насока на континуирано унапредување на стандардите во повеќе области. Лидерот на владеачката партија истакна и дека приоритет останува и развојот на економијата, отворање на нови работни места и заштита и унапредување на животниот стандард, кои се главни задачи во политиките на ВМРО-ДПМНЕ. Груевски истакна дека за владеачката партија од стратешки интерес останува членството во НАТО алијансата, како и интеграцијата во Европската Унија, при што е исклучително важна поддршката од различни партнери во остварување на зацртаните цели.